Почитувани со граѓани, почитувани представници на медиумите. Струмица е еден од 15-те градови во Македонија во кои вечерва ќе биде прославен историскиот успех на нашата земја, добивањето покана за полноправно членство во НАТО. Од осамостојувањето на Македонија поминаа безмалку 27 години, исто толку години траеше нашиот колективен сон за приклучување на нашата татковина во Северноатлантската алијанса. Дојде и тој миг со добивањето на поканата во Брисел, овој наш сон да стане скорешно јаве, кое без сомнение ќе значи многу за идниот прогрес на Македонија, но и за благосостојба на сите нејзини граѓани. Едно е повеќе од сигурно. Македонија станува 30-та членка на НАТО и ќе биде рамо до рамо со најсилните земји во светот. Тоа за нашата мала земја ќе значи сигурност, подобра иднина и просперитет на сите можни полиња, како и далеку по-квалитетен живот за граѓаните. Македонија тоа го одработи. Македонија тоа го заслужи. Бенефитите допрва доаѓаат. Почитувани со граѓани, таквиот успех вреди да се прослави. Затоа ве повикувам вечерва во 21 часот на Струмичкиот плоштад, на местото кај што се веат знамињата на членките на НАТО, заеднички да го прославиме историскиот успех на Македонија и да ја покажеме нашата гордост што сме дел од оваа убава приказна. Одиме напред. Македонија во НАТО и ЕУ.